To večer ve kaja obработиме тема која верувам ќе го привлече нашето внимание бидејќи станува збор за една интересна тема 1000 години мир. Секој човек денеска посакува да живее во мир. И како генерација пред нас денеска ние а секако и после нас. Мирот е потребен на секој човек. Но сепак се поставува прашањето на почетокот има ли надеж за мир во овој свет во кој ние живееме? Дали глобалниот мир и сигурноста на вистина се само неостварлив сон? Денеска постојат Обединетите нации како центар, каде што сите држави скоро во светот се зачленети и едноставно посакуваат мир во многу држави, во целиот свет. Меѓутоа, свесни сме дека се уште на средниот, на Блискиот исток и во многу други држави нема постојан мир. Ние вечер ќе зборуваме за еден библиски мир, односно мир кој го посакува Бог на секој човек кој живее на ова земја. Например, многу светски лидери покушавале за време на нивното владење да воспостават мир не само во својата земја, туку и во други држави во светот. Например, поранешниот председател на Соединетите Американски држави, Обама, еве што изјавил 2009 година, кога биле председателите на Израел и на Палестина на разговор кај него во Белата куќа. Мојата порака на овие двајца лидери е јасна и покрај сите пречки, и покрај целокупната историја, и покрај својата недоверба, морате да го пронајдете патот за напред, за мир. Интересно, Јасиф Арафат, кој сега е покоен, председател на Палестинската ослободителна организација, ја дал следнава изјава. Кој да било кој него прифаќа фактот дека Јерусалим мора да биде престолнина на палестинската држава, треба да оди да се напие вода од мртвото море и да оди во пеколот. Интересно, разни изјави може да најдеме и да прочитаме. Но има ли сепак некаква надеж почитувани за мир во светот? Денеска постојат разни судири, судири на култури, судири на цивилизации, судири на религии. Некои вела дека Ерусалим ќе биде центарот кај што ќе се командува со целиот свет за да се воспостави мир во светот. Тие 1000 години, значи во Ерусалим, оној денешниот Ерусалим во Палестина, во Израел, ќе биде центар каде што ќе се управува со целиот свет да се воспостави мир. Но таа изјава не е библиска. Тоа е изјава на разни луѓе. Меѓутоа, Библијата вечер ние ќе видиме што зборува за мирот, односно за 1000 години на мир, која ќе биде тоа, која ќе заврши и што ќе се случува. Денеска многу држави сака да воспостават мир со пушки, со топови, со тенкови. Меѓутоа, знаеме дека тој мир е релативен и не може да биде постојан. Што ќе се случува во иднина? Еве, откаде ние, како христијани, го црпиме изразот 1000 години на мир. Во Откровение 20 глава, во 4 стих, стои запишано и оживеа и царува со Христос 1000 години. Значи, зборот 1000 години го наоѓаме посебно во Откровение во 20 глава. И убаво е таа цела глава да ја прочитаме дома, за да добиеме една конкретна слика што ќе се случува за време од тој период од 1000 години. Ајде вечерва да поставиме неколку прашања. Какво е тоа тајанствено пророштво за посебните 1000 години? Значи, рековме, некои мисла дека тие 1000 години ќе бидат овде на земјава. Значи, луѓето ќе живеат во мир 1000 години овде на земјава. Ние подосно ќе видиме дека тоа не е точно. Дека тие 1000 години ќе се живеат на небото, а не долу на земјава. Понатаму, дали тоа на вистина ќе биде време на мир во светот? На жалост, нема да биде мир во светот. Ке биде 1000 години на мир на небото, каде што спасените ќе живеат со Исуса Христа, додека на земја овде ќе има немири, а подосна тоа ние ќе го читаме и со библиски текстови. Кој ќе живее на земјата во тоа време? Значи, за време на 1000 години, што ќе се случува на земјава и кои луѓе ќе живеат и за тоа ќе добиеме одговор малце подоцна. Каква улога има Бог во тие завршни настани во светот? Првото прашање за вечерва гласи единствено кој може да донесе мир на новој свет. Еве го текстот ќе читаме од Исаја 9 глава 6 стих кој вели зашто дете ни се роди
Син ни се даде, власт е на раменјата негови, и ќе го наречат чудесен советник, Бог силен, Отец вечен, Кнез на мирот. Не постои, почитувани, ни еден лидер, световен лидер или мировна агенција која може да донесе траен мир во светот во кој ние денес живееме. Значи, во целото библиско пророштво, завршите гледки во историјата на планетата Земја пружат силна слика на востанија, на бунтови, на глобален стрес. И ние сме сведоци за тоа. Во Матеј 24 глава Исус ги најавува тие проблеми кои ќе се случуваат на ова Земја. Таму вели дека ќе има земјотреси, ќе има војни, ќе има глад, ќе има неприлики така натаму. Значи, единствено, Кнезот на мирот, овој текст ни го најавува дека е тоа Исус Христос. Тој единствено може да донесе мир на ова земја, на ова планета на кој ние живееме. И сега, колку долго спасените ќе владеат заедно со Христа во мир? Го читавме пред малку тој стих, уште еднаш ќе го повториме. Тој текстот кој гласи вака, само за миг, ќе го прочитаме тој текст, повторно уште еднаш, и царува со Христос 1000 години. Значи, колку долго спасените ќе владеат со Исуса Христа? Во мир 1000 години. Ние ќе видиме малце подосна и шематски приказ кога почнува 1000 години на мир, кога завршува, што се случува за време од тие 1000 години. Значи, според Библијата, овде зборот 1000 години или зборот милениум, не може да го најдеме како израз милениум. Зборот милениум не се наоѓа во Библијата како изворен збор, меѓутоа тој збор потекнува од два латинска збора, што значи миле, значи илјада. Зборот миле на латински значи илјада и ано значи година. И затоа ние доаѓаме до тој збор милениум или илјада години. Еве, илјада години се спомнува директно во Библијата, во Новиот Завет, но зборот милениум потекнува, како што спомнав, од два збора латински миле, што значи илјада, и зборот ано година. Така да доаѓаме до илјада години. За тоа време, Божата црква или Христовите следбеници ќе живеат, ќе владеат 1000 години горе на небото, заедно со својот Спасител, со Исуса Христа. На крајот од овие 1000 години, Библијата вели дека повторно спасените со Иерусалим ќе се симнат нова наша земја. И овде, како што вели пророк Данило, ќе живеат од век до века. Овде ќе се живе вечно, а на небото ќе има период од 1000 години. Значи, милениумот може да го споредиме почитувани како еден меден месец помеѓу Христа и неговата црква, невестата, а тоа сме ние како негови следбеници. Еве тоа што го спомнав, овде може да го и прочитаме. Според Исусовите зборови, колку воскресенија ќе има? Библијата зборова почитувани за две воскресенија. Еве го текстот. Не чудете се на ова, зашто иде часот, кога сите кои се во гробовите, ќе го чујат гласот на Синот Божи и ќе излезат. Кои правеле добро, ќе воскреснат за живот, а кои правеле зло, ќе воскреснат за осудување. Според овој текст, Библијата зборова за две воскресенија. Прво и второ воскресение. Првото воскресение ќе биде најава за почетокот на тој период од 1000 години. Значи, Исус овде зборува за две воскресенија. Воскресение на добрите и воскресение на злите. Овој прирешни што ќе го добиете, буквално тоа го обработува. Значи, првото и второто воскресение. Воскресението на добрите го обележува почетокот на милениумот или на тој период од 1000 години, а воскресението на злите го обележува крајот на милениумот. Значи, за време на тој период од 1000 години, од првото воскресение до второто ќе поминат 1000 години. И ние ќе видиме малце подосна што ќе се случува за време од тој период од 1000 години. Понатаму текстот вели, еве тој шематски приказ, значи ние подосна ќе го објасниме. Ние живееме овде во последните денови. И во последните денови ќе се случи почетокот, односно доаѓањето на Исуса Христа. За време од 1000 години, подосно ние ќе ставиме овде реченици што ќе се случува и за време на вечноста. Значи, кога започнал периодот од 1000 години? Блажен е и свет оној кој има дел во првото воскресение. Значи, почитувани, воскресението на праведните ќе го отпочне овој период
od 1000 godini. To se slučuva za vreme na второто Христово доаѓање. Ако, например, Исус дојде утре или задутре, воскреснуват праведните и Бог, Исус Христос ги зема праведните на небото, заедно со починатите праведни и тие царуваат 1000 години горе на небото. Што ќе се случи, која ќе се случува првото воскресение, бидејќи сам Господ по заповед на гласот на Рахангел и при труба Божја ќе слезе од небото и гледате се што пишува. Најнапред ќе воскреснат мртвите или покојните. Значи, Исус доаѓа, живите се преобразуваат во бесмртно тело, мртвите праведни воскреснуваат и тие се преобразуваат во бесмртно тело. То се случува во часот на Христовото второ доаѓање. Сосема овде е јасно дека не пишува и текст дека Исус од Јерусалим ќе командува за мир во светот или нова планета на кој ние денес живееме. Тоа не го пишува. Воскресението на праведните се случува во текот на второто Христово доаѓање. Ова треба да не биде јасно почитувани. Да не збуни некој кој ќе слушаме некој предавање или некој луѓе кои ја тумачат Библијата и велат ова ќе се случи на земјава. Дека овде ќе биде милениумот. Не е точно. Според Библијата, милениумот или 1000 години на царување ќе се случи горе на небото. Еве што пишува. Воскресението на праведните се случува во текот на второто Христово доаѓање. Сосима јасно дека овде воопшто не се ни споменува дека Исус, неговите ангели и спасените ќе се сретнат во Јерусалим или било каде на оваа земја. Првото воскресение се случува за време на буквалното, физичкото доаѓање на Исуса Христа и неговите ангели. Значи, тоа ќе се случува видливо, буквално. Луѓето ќе го видат Исуса. Библијата зборува дека Исус ќе дојде од исток и ќе го видат дури оние кои го прободеле Исуса на Голготскиот крст. Значи, кога Исус ќе се врати на оваа земја, тогаш веќе ќе биде доцна. Нема повеќе време за кајање. Еве ова прашање вели што ќе се случи со неправедните за време на второто Христово доаѓање, што ќе се случи смрт? Ќе бидат казнети со смрт, ќе умрат како грешни на оваа земја, бидејќи нема повеќе време за кајање, за поправување. Денеска е време кога ние можеме да се покаеме и да дојдеме кај Господа. Тогаш ќе се открие и беззаконикот кого што Господ Исус ќе го убие со здивот на устата своја и преку појавата на своето доаѓање ќе го истреби. Значи, кога Исус ќе се врати, они кои одлучиле да живеат без Бога, ќе бидат уништени со светлината и чистотата на Неговото доаѓање. Може да ја замислиме таа гледка. Пишува во Матеј 25:31, кога ќе дојде Синот Човечки со својата слава и светите ангели со Него. Беззакониците ќе паднаат како гром да ги удрил. Едноставно, како молња, ќе останат мртви за време на следните 1000 години. Значи, за време на тие 1000 години, кога спасените се горе со својот спасител Исус Христос, тие се на оваа грешна планета покојни. Живите кои ќе се затекнат грешни, ќе умрат. Мртвите кои се во своите гробови грешни, ќе останат 1000 години во своите гробови, но подосна, кога ќе истекне тој период од 1000 години, и тие ќе воскреснат во второто воскресение. Сите кои го отфрлиле Исуса Христа ќе бидат уништени. Тоа ќе биде најголемиот земјотрес во историјата на планетава земја. Ќе ги снема островите, вели Библијата. Планините ќе се изремнат. Големи парчиња мраз како град ќе паднат на земјата. Но, почитувани, ова не треба да не плаши. Сето тоа ние може да го избегнеме. Ако вечерва, денеска, одлучиме да го следиме Христа, ако го отвориме своето срце, своите мисли за примање на Исуса Христа, ако поверуваме во Него, ова не треба да не плаши. Ова е само информација од Библијата, за да знаеме што не очекува во скорешна иднина. Како пророкот Еремија го опишува уништувањето на беззакониците во текот на второто Христово доаѓање. Еве што вели текстот во Еремија 25 глава, 33 стих. А во оној ден ќе има погубени од Господ од едниот крај на земјата до другиот. И гледате сега пророк Еремија каква слика ни представува со своите зборови. Тие нема да бидат оплакани, ниту прибрани, ниту погребани, туку ќе бидат како ѓубре на земјата. Значи, кога Исус ќе дојде, спасените мртви воскреснуваат, праведните
воскреснуваат. Исус ги зема. Грешите остануваат во своите гробови. Живите грешни ќе бидат убиени, како што читавме, од здивот на Исуса Христос, самата светлина. И пророк Еремија ги гледа во визија, вели, ќе бидат расфрлени по целата земја и нема кој да ги оплаче, нема кој да ги прибере, нема кој да ги погребе. Навистина, уништувањето на планетата Земја ќе биде почитувани целосно. Како што потопот за време на Ное бил целосен, целата земја била обвиткана со вода. Исус кога ќе дојде по втор пат, или Библијата, тоа ќе биде голема катастрофа. Никој нема да плаче над мртвите и нема да, има погреби. Мртвите едноставно ќе останат на површината на земјата 1000 години. За тоа време, додека спасените се горе на небото. Замислете, денеска светот има преку 7 милиарди луѓе. Земјата ќе биде пуста, ненаселена. Спасените се горе на небото, грешните се по целата планета што ќе останат непогребани. Веќе нема да има ни едно човечко битие или суштество кое би живело на оваа земја после второто Христо доаѓање. Знаете, сатаната е многу лукав и тој и понатаму продолжува со своето лукавство и вели: "Не, не, тоа е невозможно. Тоа е теорија на втората можност. Нема шанси сите да бидат уништени. Бог ќе даде повторно шанса за некој да бидат спасени. Повторно ќе има шанса да некој едноставно се покае. Исус кога ќе се врати, Бог им даде повторно прилика. Повторно прилика. И така постојано сатаната им дава на луѓето надеж, лажна надеж дека и после второто Христо доаѓање ќе има надеж за спасение. Меѓутоа, почитувани, сепак да кажеме едно што е многу важно. Овде вели дека другите пак од умрените не оживеа додека не се навршија 1000 години, тоа е првото воскресение. Значи милениумот или период од 1000 години, уште еднаш ќе повторам, започнува со првото воскресение на праведните. Кои ќе воскреснат праведните, тие се заминуваат со Исуса на небото и почнува тој период од 1000 години. Еве што го кажав пред малце, сега ќе го прочитаме дословно. Една од најлукавите измами на сатаната е замислата позната како теорија на втора можност. Многу евангелски христијани веруваат во теоријата на втората можност, во можност дека ќе се покајат по тајното Христо доаѓање. Меѓутоа, Библијата е јасна. Кога Исус ќе се врати, беззакониците ќе бидат уништени и веќе нема да има никаква друга можност за покајание. Сега е време да се подготвиме и да бидеме спремни или подготвени за неговото второ Христово доаѓање. Почитувани вечерва, денеска, сега, во овој миг, ако го повикам Исуса во нашиот живот, тој ќе ни возможи, тој ќе ни даде прилика. Сега прилика, не кога ќе дојде по втор пат, тогаш веќе доцна. Или ако се случи да починеме дека таму, ете, Бог ќе се смилува и ќе не прими во своето царство. Милениумот почнува, или започнува со првото воскресение, кое се случува во текот на Христовото второ доаѓање. Умрените праведници ќе станат од своите гробови. Библијата тоа го зборува. Тие ќе се сретнат со Исуса заедно со живите праведници, ќе бидат земени на небото. Сите беззаконици ќе бидат уништени во тоа време и земјата ќе остане целосно пуста и ненаселена. Тоа е, почитувани, вистината за првото воскресение и вистината за второто воскресение. Е, овде во левата колона може заеднички да ги прочитаме овие реченици. Значи, прво воскресение, Исус се враќа, потоа праведните мртви воскреснуваат, живите праведни се вознесени, живите, значи, кои ќе се затекнат, мртвите исто така воскреснуваат заедно со живите, беззакониците се уништени, сатаната ќе биде врзан. Таму велики читаме подоцна текст, 1000 години, додека спасените горе ќе царуваат и ќе имаат безброј милион прашања да го прашат Исуса, што денеска не збунуваат многу прашања и не еме одговор. За тоа време ќе може да го прашаме Исуса, да го прашаме Господа. Зошто една мајка, добра мајка, не се нашла во Царството Небесно, а еден убиец ќе го видиме таму? Тоа се само блиц прашања. Но може би не знаеме дека тој убиец се покајал, барал прошка, а таа добра мајка, што сме ја гледали како добра, се останала добра за себе, но не добра и за Бога. Значи, ќе има многу такви
nelogični prašenje koje deneska nemamo odgovor, a za vreme na 1000 godini Bog je nade prilika da možda go prašuvame i da dobijeme odgovor. Koji se tije nastani što će se slučat za vreme na 1000 godini? Kad Isus ki ga odnese spasenite? Koji Isus ki dojde povtor pat? Kada će otidat? Ajde da go čitame tekstot. Vo Jovan 14, 2 i 3 velik, odam da vi prigotvam mesto, koje će otidam i će vi prigotvam mesto, pa će dojdam i će ve zemam vas kaj sebe, za da bidete i vije kade što sum jas. Koga Isus zamjenal prvi odpad, što im rekao na učenicite? Evo ovaj test što večera go čitame. Isus zamjenal na neboto kaj svojot otec. E veke 2000 godine i poveke Isus je gore na nebot. No Isus vetil deka kje dojde povtor pat i da gi zeme site njegovi sledbenici. Da bidete veli kade što sum jas. Znači Isus saka počitovani da bideme so nego jedan den gore na nebot. Vtoroto Hristo doagjanje za sebe kje ostavi ova planeta pusta. Nema da Isus da dojde vo Jerusalim i otuka da komandova po celi od svet i da vospostavi mir. Ne. Ovo Jerusalim kje bide srušen. Ovo današnjot Jerusalim ki bide srušen. Isus ni prigotova nov Jerusalim, novo mesto na neboto. Celokupnata cel na vtoroto Hristo doagenje da gi sobere pravednite od site generacije, počnovajki od prviot mačenik od Avela, pa do posljednjot čovjek koji će žive nova zemlja. Tokmu tamo pravednicite će se sretnat na oblacite su Isusa, a ne ovde vo Jerusalim. Znači, Isus koji će dojde nema da stapne po prviot pat na zemljava. Toj kje gi sobere spasenite koji kje voskresnat i zajedno kje gi zeme gore so sebe. Kakve okolnosti kje vladijat na zemljata vo tekot na 1000 godini? Znači, svega sme ovde. Što veli Biblijata za vreme na te 1000 godini? Što kje se slučava ovde? Ja gledam, prorok Jeremija veli, ja gledam zemljata razorena i pusta. I jete, nema čovek i site nebesni ptici odletale. Jednostavno, ovde Bog mu dal vizija na proroka Jeremija za da napiše i deneska nije da imam informacija. Ovoj svet ke leži opostušen vo tekot na 1000 godini. To nema da bide mesto na mir i napredok. I siti oni koji deneska propovedat, deka ovde ke bide 1000 godišnjo to carstvo na mir, ne je biblijski, nema osnova biblijska. Jeremija veli, zemljata gledam pusta, razorena, nema čovek ni tu nebesni ptici site odletale. Znači, zemljata kje izgleda kako što izgledala pred sedmicata na sozdavanje to. Tamo veli vo prva Mojseva 1.1 pusta i bez oblik. Planetata zemlja kje stane pustoš, kje bide pustinja i kje nema život vo neja. Što kje se slučava so satanata vo tekot na 1000 godini? Znači, Biblijata ni zburuvaše do svega što će se slučiti su lugeto, grešni, ti će biti pokojni, živiti isto tako će umrat i nema koji da gi pogreba. Što će biti su satanata? Da li će biti vednaš ubijen kog Isus će dojde povtor pat? Biblijata veli ne. To je nema da bide ubijen. Evo go tekstot. Poto vidov kako od nebo to sliguvaše angel koji imaše ključot od beznata i golema veriga, vorakata svoja, go fati zmijevot, drevnata zmija, koje je gavlot i satanata i go svrza za 1000 godini. Ovoj tekst počitovani zborova deka satanata kje dožive krah, kje dožive jedno golemo razočarovanje. Do svega gi hrabrel grešite da izdrža, da izdrža, svega grešite se mrtvi. Kje nema sorabotnici, kje ostane toj sam. I ovde tekstot ni dava jedna simbolika, veli deka satanata kje bide frlen vo bezna. To je jedan slikovit jazik i ajde da istražime što to znači bezna i vrzna su sinđeri. Grčki zbor u originalu odglasi abisos. Abisos znači bezna. To je mračen haos, pustoš, opustošeno podrače. Znači, jednostavno, to je dno, dno frlen vo nekoje dupka. I nije velime zborot ambis. Da li go koristime zborot ambis? Znači nešto, neko je provalija, neko je dupka. Evo, tuka potekne u toj zbor abisos ili ambis. Kako što veli tamo u prvom Mojseva 1, 2, pusta i bez oblik. Zemljata je bila pusta. Satanata kje žive na planeta kaj što kje pusta, kje nema sorabotnici. To je kje bide vrzen su okolnostite, a ne bukvalno su sinđiri. Znači, gavot kje bide vrzen ova zemlja bez nikakva možnost koga bilo da iskušuva kogo bilo da iskušao ili da mači, kje nema veke sorabotnici i toj kje bide bukvalno vrzan. Kje ima vreme od 1000 godini da razmislova,
Да го враќа својот филм, што бил, како бил, како бил горе на небото, како бил четврт до Бога. Едноставно, сатаната ќе биде врзан со околностите, а не со некој физички синџир. Дури денес, и ниако се најдеме во околности кои се во наша контрола, се служиме со зборот, врзани ми се раците. Така, и ние тој збор го користиме денеска. И затоа Јован ја дава таа слика или таа споредба, сатаната ќе биде врзан од 1000 години. Господ на сатаната му дал 1000 години да размислува за своите дела и за страшните последици на одлуката да стане на страна на гревот. Но, на жалост, нема повеќе кајање. Сатаната и да се покае, тоа покајање Бог нема да го прими. Зошто тој веќе ја наполнил својата чаша на беззаконие. Тој повеќе не може се покае. И да се покае, вратата е затворена. Нема кој да ги прими тие негови молитви на кајање. Денеска, почитувани, е време кога и ние треба се покаеме за нашите греови и слабости. Денеска е време кога ние може да го повикаме Бога. Вратата е се уште отворена. Да тропнеме ка Исуса, а тој секако ќе не прими. Што ќе прават спасените на небото во текот на 1000 години? Интересно прашање. Значи, рековме на земјава, сатаната ќе биде врзен со околностите, ќе нема соработници и ќе има време да размислува. Но што се случува за време на 1000 години горе на небото? Што ќе прават спасените? Дали ќе им биде досадно? Јован вели, и видов престоли и седнати на нив, на кој им беше дадено да судат. Овој текст ни укажува на следново, дека за време на тие 1000 години, праведните заедно со Исуса ќе го продолжа своето пријателство. Тие што живееле 50, 60, 70, 100 години на земјава, ќе продолжат и понатаму со Исус да се дружат. Пријателството ќе биде продлабочено. Но што уште ќе се случува? Спасените ќе бидат вклучени во судењето на беззаконниците. Значи, спасените, вели овде, ќе им судат на грешите кои се долу на земјава. И кога ќе поминат тие нивни имиња, спасените ќе гледа дека Бог праведно судел, дека Бог нема привилегии. Едноставно, небесни книги ќе се отворат, вели Библијата, и таму, во текот на милениумот, праведните ќе бидат на небото. Тие ќе го поминуваат квалитетното време со Исуса Христа и ќе бидат вклучени во разгледувањето на пресудата и во судењето на неправедните. Значи, за време од 1000 години ќе се случува тој небесен суд над грешните. Тоа е време кога ќе ги добиеме одговорите на многу бројни наши прашања. Ќе дојдеме до вечна известност дека Бог е праведен и чесен во своите судови. На земјата единствени жители ќе бидат сатаната и неговите демони. Сите други се покојни. Меѓутоа, сатаната и демоните се живи. Тие ќе имат време да разговарат меѓу себе. Што пропуштиле, каде биле горе, а сега што ги очекува? Тие демони ќе бидат врзани со синџирот на околностите, кои ќе возможи да не може да прават ништо друго освен да размислуваат за Божјата љубов и за ужасните последици на своите одлуки дека грешат. Значи, гледаме две слики. На небото се случува суд, праведните учествуваат, на земјава само жители ќе бидат сатаната и неговите демони. Прашање за нас вечера, почитувани, каде ние ќе се најдеме? Од кого зависи изборот? Од тебе и од мене. Дали ќе се најдеме долу со сатаната или ќе бидеме горе со Исуса 1000 години? Еве, 1000 години, што ќе се случува на небото? Овде може да прочитаме. Значи, праведните се на небото, беззакониците остануваат мртви, сатаната е врзан со синџирот на околностите, праведниците ќе судат. Тоа е буквален период од 1000 години. Ова не е символика. Значи, пишува таму дека 1000 години спасените ќе царуваат на небото. И за време од тој период, еве кои работи ќе се случува. Значи, ќе се отпочне судот над грешните. Тоа е време кога праведните ќе кажат: Боже, праведен си бил. Си им дал многу шанси, многу прилики, но тие тоа го злопотребиле и не го искористиле. И сега да видиме крајот на милениумот, што ќе се случува. Што ќе се случи со беззакониците на крајот на милениумот? Другите пак одумрените не оживеа и гледате што пишува, додека не се навршија 1000 години. Значи, да го тоа малце попростиме, попросто да го кажеме, кога ќе истекнат 1000 години, Исус по трет пат ќе дојде со спасените, со градот Ерусалим.
Тога се случува воскресение второ на согрешните или надгрешните. Тие кои биле непогребани ќе воскреснат, а тие кои биле во своите живјалишта, во своите гробови, и тие сега воскреснуваат. Но воскреснуваат исти таки какви што биле погребани. Стари, изнемогли, изнемоштени, болни. Дорека во првото воскресение спасените воскреснуваат млади, преобразени, вратени во една друга состојба и преобразени во небесно тело. А грешните во второто, истите тие воскреснуваат. Но не да примат награда, туку што? Еве ќе видиме малце подоцна. Тој настан ќе стори да се пушти сатанат од темницата своја. Значи, за време на 1000 години сатанат е врзен со околностите, нема соработници. Кога тој ќе види дека сега воскреснали луѓе, повторно ќе се активира и што ќе прави? Има покрај себе милиарди луѓе да на нив ја испроба успешноста на своите итриштини. Сега пак може да ги заведува и обманува луѓето. Тој 6000 години не лажел, ги лаже луѓето и сега пауза од 1000 години повторно се активира и ќе рече, еве ги моите поданици. Тој повторно ќе направи стратегија. Повторно ќе ги охрабри своите грешници. Бидејќи во непосредна близина ќе го видат небесниот град Јерусалим кој лебди и ќе рече, еве го градот, може да го освоиме, ајде да се мобилизираме. И тој ќе ги подготви. Библијата тоа ни го кажува, почитувани, многу јасно и гласно. Еве што ќе се случува. Го читаме текстот во Откровение 21 глава. Тогаш јас Јован го видов светиот град. Значи, Бог му го дал во видение градот Јерусалим на Јован во видение и тој го гледа Јерусалим. Но гледа нешто и друго. Вели, како слегов од Бога од небото стокмен, како невеста променета за својот маж. И ми го покажа големиот град, светиот Јерусалим, кој слегуваше од небото од Бога. Значи, почитувани, на крајот од 1000 години, Исус ќе дојде со новиот град Јерусалим. Значи, таа идеја дека Исус ќе дојде во денешниот Јерусалим отпаѓа, не држи. Нема библиска основа. Светиот град слегува од небото, населен со Божиот народ. Златниот град, Јерусалим, слегува на Маслинската гора, близу Јерусалим. Сега, значи, по трет пат Исус доаѓа. Близу Јерусалим, близу Маслинската гора, слегнува златниот град. Сега е време Исус да владе од Јерусалим. Меѓутоа, не од стариот град, туку од новиот град кој ќе биде тука во непосредна близина на Маслинската гора. Таму Исус ќе се симне со новиот град. И што се случува? Тој новиот град кој го направил овде, вели Јован, самиот Бог. Значи, светиот град е толку величествен што е опишан како невеста променета за својот маж. Градот има ѕидишта направени од скапоцени камења и улици од злато, вели Библијата. Има 12 врати од бисери и темели направени од различни скапоцени камења. И понатаму што се случува? Еве го текстот, ќе го прочитаме. Ако ќе се навршат 1000 години, сатаната ќе биде пуштен од затворот свој и ќе излезе да ги лаже народите. Гледате, оној кој лажел и понатаму ќе продолжи да лаже. Мислејќи дека со таа тактика, 6000 години, тој ги мамел, ги лаже луѓето и повторно ќе бидат плен на неговите лаги. И ќе излезе да ги лаже народите под четирите краишта на земјата, Гог и Магог, и да ги собере за војна. Нивниот број околу е колку морски песок. И ова не можел да ги изброе. Видел пред себе многу, многу луѓе. И по 1000 години сатаната не се променил, почитувани. Да му дал Бог 5000 години, тој би останал истиот ѓавол. Не би се променил. И затоа некои велат, зошто Бог им дал мал период на предпотопниот свет од 120 години? Зошто не им дал 220? Дали би се променили тие луѓе? Не. Би останале исти и полоши би се сториле. Сатаната, наместо да се кае за тие време, за време од 1000 години, тој понатаму продолжува со своите лаги. Ги приготува, вели, за војна, а бројот им бил како морски песок. Очигледно, Бога не смеме да го обвинуваме, почитувани. Бог на секого му дава доволно време за каење, но од нас зависи дали ние тоа ќе го прифатиме или не. Понатаму, вели Библијата дека
Што ќе им се случи на беззакониците кои ќе се обидат да го зазимат Божиот град? Значи сега сатаната е буден, има луѓе околу себе и тој ќе ги приготви, како што читавме пред малце, вели, за војна. Што ќе се случи, како ќе го нападнат Божиот град? И кога ќе дојде близо до градот, вели Библијата, Бог тогаш ќе пушти оган од небото и ги проголте. Значи ова е сега пеколот. Зборувавме ние пред некој петок за тоа, мислам дека беше минатото предавање, кога рекоме дека пеколот ќе биде овде. Сега Бог, Исус Христос, пушта оган од небото. Грешните на оваа земја сега се живи, ќе бидат казнети со оган, не вечен оган. Туку последиците ќе бидат вечни. Последиците, тие ќе горат додека има материја и самата почва на оваа планета. Едноставно, после 1000 години, кога ќе истекнат, Исус доаѓа со град Јерусалим на ова земја. Грешите воскреснуваат, сатаната ги мобилизира и сака да го нападнат Божиот град. Тогаш Бог пушта оган и тоа е крајот на милениумот, крајот на 1000 години. Тоа е време кое ќе заврши тој период. Уништувањето на беззакониците е дело на праведноста, а не на суровоста. Почитувани, тоа е време кога Бог со солзи тоа ќе го направи, но мора. Зато што да го сочува Божиот народ. Тој како ако некој има гангрена или како се вика тромбоза на ногата, лекарите ќе отсечат еден дел од ногата за да ја сочува другата нога или целото тело. Бог ќе мора да превземе нешто. Но изборот е наш. Каде ние ќе се најдеме, во која група? Во првата група, во групата на спасените. По милениумот, светиот град слегло од небото на земјата со Исус и со спасените. Беззакониците станале од своите гробови при второто воскресение. Гјалот и ги наговара да се соединат во последниот напад против Бога и неговиот град. И додека тргнуваат да го нападнат градот, Бог действува и ја извршува казната со огонот. Гјалот е уништен, беззакониците се уништени, гревот и грешниците за секојаш ги снемува од вселената. Ова е крајот, почитувани. Ова е крајот на тие 1000 години, крајот на милениумот, но почеток на еден нов живот. Овде Бог ќе каже, создавам ново небо и нова земја. Јерусалим, вратите ги отвара 12-те порти, народ излегува, ја населува ова планета на која денес ние живееме, но на обновена, прочистена, без грев, без травми, без болести, без проблеми. Овде ќе биде времето поминато за секогаш. Еве, ова третата колона, второто воскресение, Христос, светите и град слегнуваат. Потоа, беззакониците стануваат, значи воскреснуваат, сатанат е ослободен, има веќе други околности, има со кого да се работува, ово е последното судење, сатаната и грешниците се уништени, земјата очистена и обновена. Ова е крајот на 1000 години. Почеток на еден нов живот, почеток на живот кој ќе нема крај. Овде почитувани ќе биде вечноста. Овде спасените ќе бидат заедно со Христа, овде вели во откровение дека самиот Бог ќе биде овде на ова земја. Божиот престол кој денеска се наоѓа на третото небо ќе биде симнат овде. Оттука Бог ќе управо со целата вселена, со останатите светови, па и со ова наша планета, зашто ние сме како галениче, ние сме најнапатените, ние ќе бидеме тие кои ќе имат привилегија во смисол, затоа што само единствени сме во вселената, кои сме ја почувствувале смртта, односно гревот. И Бог ќе биде, овде ли Библијата, за секоја што својот народ. Ова е новата земја, нов почеток. Што ќе стори Бог нова земја кога сатаната и гревот ќе бидат уништени? Јован вели, видов ново небо и нова земја, зашто поранешната земја помина. И морето го немаше веќе, бидејќи поранешното помина. Ова е, почитувани, еден нов почеток. Почеток кој ќе нема крај. Интересно, тоа ќе биде време кога ќе се соединат повторно семејствата, ќе се соединат повторно луѓето меѓу себе како пријатели кои живеле на ова земја. Смртта ги одвоила, ги раздвоила, но биле вери на Бога, и Бог ги воскреснал во првото воскресение. И тие таму ќе се сретнаат, ќе се препознаеме на новата земја. Но затоа денеска
je potrebno da donesem odluka, da mu služime. Bidejki moral da go gledat delote nognut, očite napravenite ke si ispolnat so solzi, no Isus kea ostani sve koje solze odmimite oči. Bog je napravi nikoj da ne se sekjava na ona nova žalna završna gledka. Site tragi na grevot ki gi snema. Božjot narod ke uživa vo večnosta, ispolnete so srekja i ke žive na sosema nova sovršena zemlja. Znači, Бог ќе ги избрише сите лоши мисли, сите лоши гледки, се оно што се случило денеска, на новата земја нема се повтори. Ке отпочне еден нов живот, живот совршен со Исуса Христа. Дали сакаме да се најдеме почитувани во една таква нова земја? Бог сите траги на греот ќе ги избрише, ќе ги снема. Божјот народ ќе уживе во вечноста. Дали се исплаќа денеска ние да веруваме во Бога? Се исплаќа. Зошто Бог ни приготва нешто, како што вели Павле, ни на ум на човекот не му дошло такво нешто Бог приготва за својот народ. Како ќе изгледа тој живот на новата земја? Ние не може да го насликаме преку перспектива денешна. И зато некои работи ни се нелогични, кога читаме во Библијата дека волкот и јагнето ќе бидат заедно. Денеска тоа невозможно. Волк и јагне да бидат заедно. Или дете да се игра со змија. Едноставно, таквите гледки денеска не можеме да ги вметнеме во нашиот ум, гледајќи преку призма на овој живот. Зашто ти нема да ми ја оставиш душата моја во пеколот, вели Давид. Ти ми го покажа патот на животот. Полнота од радост има пред твоето присуство. И овде вели, вечно блаженство е во твојата десница. Никому нема да му биде досадно почитување на новата земја. На неја ќе има задоволство, ќе има траен мир. Тоа ќе биде вечност. Таму пишува во Исаја, вели, тоа ќе биде место на кое ќе можеме да создаваме, да градиме како сакаме. И затоа му вели, ќе градиме куќи и така натаму, ќе имаме лозја, ќе имаме овоштарници. Тоа е еден симболичен стих кој укажува дека ќе живееме од трудот на своите раце, ќе уживаме. Тоа ќе биде една врста хоби во кој ние ќе уживаме во вечноста. Новата земја ќе биде рај за љубителите на животни, лаови, јагњења, мечки, крави. Сите ќе играат заедно, вели Библијата, а малите деца ќе ги водат. Навистина, Господ посебно ќе обликува нашата нова планета и во која ќе уживаме, кај што ќе нема крај. Три факти што сакам да ги спомнам пред да го завршиме вечер во ово предавање, почитувани. Постојат две воскресенија. Тоа, верувам, го запаметивме, уште еднаш ќе го повторам. Постојат две воскресенија. Воскресенија за живот и воскресенија за суд. Вено ќе се најдеме. Нема трета опција. Изборот е наш да се најдеме во првото. Тие нема да добијат суд. Тие нема да бидат вечно уништени. Туку ќе бидат благословени и вечно ќе живеат со Исуса Христа. Понатаму, меѓу двете воскресенија ќе изминат 1000 години. Ни рековме за време на 1000 години на небото ќе се случува суд над мртвите, а на земјава само Сатанат и неговите демони ќе бидат живи и ќе имаат време да размислуваат од 1000 години и на крајот од 1000 години воскреснуваат грешните. Во текот на 1000 години спасените ќе бидат со Исуса Христа на небото. Едно момче по име Нил живеело во Германија, одлучил да престане да оди во црква. Едноставно, сакал да направи експеримент. Почнал да пие, се забавувал со девојки, живел еден раскалашен живот. Секогаш кога се враќал дома, мајка му го чекала до доцни часови и едноставно го прашувала, сине, каде беше, што правеш? Еднаш во неговиот дом, во нивниот дом, дошол еден семе нивни пријател, мајката го замолила пријателот да разговара со нејзиниот син. И кога овој човек, постариот, разговарал со младото момче Нил, го прашал што мисли за Бога и зошто се впуштил во една таква авантура и повеќе не одел во црква и не верувал во Бога. А Нил, еве што кажал. Го мразам Бога, затоа што тој ме мрази мене. Пријател веднаш сватил дека ја допрел болната точка во Ниловото срце. Нил не сакал да живе вечно во Господовото друштво. Едноставно, не сакал нова земја, не сакал вечен живот, не сакал да биде со Господа во Негово друштво.
Zato što pogrešno ja shvatil slikata za Boga. To je razbal neka Bog je koji se osvetova, neka Bog gleda na site naši mali greški i vednaš kaznova. Osim toga, Нил сакал да биде во лошо друштво. Сатаната го измамил да мисли дека Бог сака само вистински прави луѓе, додека ги мрази они кои ќе направат зло. Но пријателот на Нил, значи нивниот семен пријател, постариот господин, ја отворил Библијата и читал во книгата на пророк Јеремија, 31 глава, 3 стих, што вели: «Со вечна љубов те сакам и затоа оставив милост и за тебе». Гледајќи како на момчето му течат солзи низ образите, пријател го запрашал дали би сакал да го прифати Исуса како свој пријател и спасител. Се случило преокрет таа ноќ. Таа ноќ Нил и неговиот пријател клекнеле заедно крај Ниловата постела и Нил донел одлука да живее вечно со Исуса. Таа вечер била преломна за Нил. Да создаде нова слика за Бога, дека е Бог пон со љубов и дека не сака сите. И тој не повикува да дојдеме такви какви што сме. Нил таа ноќ станал Христово дете. И тој наредниот ден, односно наредните денови, донел одлука да стори завет со Бога. Да почне еден нов живот, да го закопа минатото и да отпочне еден живот со Христа. Драги мои пријатели, дали ние вечерва донесовме вистинската одлука да го прифатим Исуса уште вечерва. Да не имаме искривена слика. Зашто сатаната од вечноста, од небото, ја искрива сликата за Бога. И тој ќе продолжи после 1000 години да искрива сликата за Бога. Само со цел да не намами. Да не намами да бидеме во негово друштво. А гледавме вечерва и читавме што ќе се случи со тие што ќе се најдат во неговото друштво. Господ нека ни помогне да навистина донесеме вистинска одлука. Што би му кажал на некој кој тврди дека не сака да оди на небото, доколку и целото негово семејство не биде на небото? Не треба ние да очекуваме дека сите семејства ќе бидат таму. Ќе има и раздвоени семејства, зашто изборот е наш, по еден начин. Секој за себе ќе биде спасен или секој за себе ќе биде изгубен. Но ние треба се молиме за нашите мили драги, да Бог и нив ги потикне да еден ден бидеме заедно во вечноста. Замислете го својот прв разговор со Исуса. Што би сакал да му кажеш? Имаш ли готови прашања кога Исус би го нашле некаде напад? Односно, кога ќе се најдеме таму за време на 1000 години, со кои прашања би дошле ка Исуса? Сигурно имате. Но Исус има и одговор. Денес Исус така сака да ни одговори, но нашиот ум не е подготвен да ги приме тие одговори, да ги разберем. И затоа, за време на 1000 години, ќе биде време и прилика да разговараме со Исуса и да му поставиме прашања. Што мислиш? Што би ти се допаднало најмногу на новата земја? Сега може да отвориме дискусија и да пишуваме овде на таблава што би ни се допаднало. Се што ја излегува од рацете на Бога е совршено и без мана. Господ нека ни помогне, почитувани, да навистина еден ден сите ние се најдеме таму со Исуса. Таму за време не само на 1000 години, туку после кој ќе истекнат 1000 години и нова земја ќе отпочне еден нов живот, вечен живот, живот кој нема да има крај. Сега е прилика, сега е време да донесеме одлука. Господ нека ни помогне и нека нашиот одговор биде: да, Исусе, сакаме да бидеме во вечноста со Тебе за секогаш. Амин. Амин.